Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Добре дојдовте во уште едно издание на Утринско еспресо на Радио Лидер. За прв пат во ова студио гостин ми е политичкиот аналитичар Александар Ристевски. Го знам Александар како критичар, полемизатор, уште од времето кога постоеше една платформа. Кој беше ти средношколец? Да, blog.mk, тоа колку не постои више 15 години сигурно. 6-17, да. Од секогаш бил активен на десната линија во неговите критики. Апсолутно. Јас секогаш од лева страна гледам, он од десна. Тоа е точно. Не знам се, валјда сега и така и со коцки сме наредени. Добро утро, Александар. Добро утро, Љупче. Драго ми е што се ќе поразговараме ово утро. Имам една интересна тема, а за тоа е колку Македонија во суштина си има ослободено од комунизмот и од оние стари комунистички структури воопшто. Разговаравме малку баш пред емисијата. Комунизмот си имаме ослободено, де факто. Се немаме ослободено. Да, може фирми да отвараме сега. Така е. Од комунизмот и од едноумието на формата како таква си имаме ослободено, се немаме ослободено од она трета генерација, да кажеме, наследници на тие структури кои се уште ја влечат матрицата. И таа матрица на функционирање се пренесува и кај наследниците, но и се инфилтрира внатре во политичките партии, поготово она која до неодамна беше власт, а сега е во длабока опозиција и се надевам дека уште долго време ќе остане. Добро, сега и ВМРО, ДПМН во изминатите години политичките партии не се покажуваат имуни на овие структури. Реков политичките партии. Значи Да. сите структурите влегуваат сегде како такви. И тоа најдобро и најјасно, знаеш, како го гледаш, она нашо дете, ти текнува моабетот. Поготово мене ми е малку лицемерно кога луѓе транзитираат, и тоа на целосно идеолошки, од една на друга на трета страна, и се некој ќе каже тоа е најнормално, ќе каже еве во светот Трамп бил демократ, бил републиканец, па пак демократ, па независен, нели, па пак републиканец. Добро, пеки, но Трамп пример има таа слобода ради проста и едноставна причина затоа што е трета генерација богаташ. И он не се потресува толку многу со идеолошки моменти, колку што сега тоа во кампањата го искажува за да привлече гласачката публика идеолошки, да кажеме, кај него. Да, ги гледа темите кои се важни во Америка. Не, Ете така. зошто ова наше дете многу убаво го кажа како еден феномен. Во Македонија за прв пат во современата, нели, македонска историја на службите, зборувам на разузнавањето, претходното УБК, кој сега има правен наследник Агенција за национална безбедност, за прв пат имаме ситуација за директор да биде поставен некој кој не е наше дете, условно кажано, односно не е дете на службите. Сега, шокиран сум од ова во последните 5 дена. Има една канонада на лажни информации, на фейк нюз. Не го бранам човекот. Значи, доколку направи Бојан Христовски било каква злоупотреба, прво ќе биде дознаено од мене и ќе биде објавено од овој микрофон. Значи, да се разбереме. Но, што се случува? Прво, почнуваат со тоа, он бил партиски, немало законска обврска да биде таму ставен. Да. Се вадат податоци дека он од 2023 година нема партиска функција. Значи, продолжува понатаму се. Вториот дел. Лажел за биографијата, имал TOEFL завршено во Бугарија. Добро. Немало испит за TOEFL во Бугарија. Од нивните институции се признава испитен центар, и сега да се разбереме, и за Јелци, и за TOEFL, и за се во Бугарија. Но, да се разбереме, тие, кога идеш ти TOEFL да положиш во Бугарија, тоа е исто како да си положил во Србија, во Италија, во Македонија, било да каде. Прекинам, да не стандартите се исти. Да не филозофираме, значи, сега, човеков завршил таму, од една единствена причина, имало побрзо рок за полагање, наједноставно. Повторно, сега тоа е тема. Трета тема, вака било, така било. За една недела, од кога имаме нов директор на разузнавање, му најдоа до се и се што,
И пак ќе кажам, постојано на линија на лажна вест. Ај вака, ќе ти кажам нешто што предпоставам не го знаеш. Јас во семејството Христовски, ради збир на околности, Од баши днес. не. Ради збир на околности, последен во таа фамилија го имам Бојан запознаено. Знаеме со човекот од изведување, не сме нешто блиски, ама јас во тоа семејство ги знам и таткото, и мајката, и неговиот брат. Брат му го знам над 20 и нешто години, тој живее во странство и ке подолг период, исклучително паметен човек. Го знам уште од студентски денови, неговиот брат. Неговите родители исто така ги знам како исклучително истакнати патриоти и родолюби. Мајка му една прекрасна жена, татко му еден господин човек со цврст став. Значи, братот и таткото на Бојан Христовски се информатичари. Точно. Брат му е електраш. Да, татко му информатичар. Исто така. Старков. Првите во Македонија, основоположник уште од 80-ти години на информатиката во нашата и еден вака земја. малце ригиден, строг човек, ама со ставови исклучително македонско-национални, патриотски, родолюбни. Мајка му е една прекрасна жена, дама и пол, што да кажам. Бојан е момак на место, нели, цел живот спортист. И сега главен проблем он стана во државата. Без да видиме ниту една негова политика, стана проблем, ниту една акција од АНБ, ништо. Стана проблем ради една работа. Стана проблем, обично на одредени структури им сметаат луѓе што не може да ги стават под контрола. И им сметаат луѓе кои знаат дека ќе роварат длабоко. Значи, ние во изминатите неколку месеци имаме на ситуација кога се разрешуваат некои стари структури. Имаме ситуации во бројни институции кај што се ставаат резервни структури кои се малце онака, англиски имаат еден термин фиши или матни, ние би рекле. И моја предпоставка е дека е тоа некаква транзиција, барем јас така мислам, би сакал да верувам дека е транзиција, или пак можност на пуштање што викат да се излетат одредени луѓе, затоа што има генерално добри кадровски решенија, има изненадувачки кадровски решенија, има и фиши, нели? Сега, тие фиши, предпоставувам, се влијание и производ на влијанието на некои вечни структури. Тие вечни структури на еден момент се најголеми северџани на планетата, во друга структура се најголеми југословени, после тоа се најпробугарски настроени, па едно време ако има потреба се најруски настроени и на крајот кога ќе дојде во дадена критична ситуација, тие се најголеми патриоти за Македонија. Како да ти кажам, јас ако нешто имам, тоа е долго паметење. И јас на луѓето помалку или повеќе ми ја знам идеолошката матрица. Еве, јас и ти сме зборувале за меѓусебните идеолошки матрици. До моментот додека не ми кажеш дека си се да дадеш за успех како контратежа на тоа да се држиш до твоите ставови. Ти пример идеолошки, еве, почни од себе. Ти твојата идеолошка матрица јас морам прво да ти признам дека редовно од Сабајле ве слушам, понекогаш ги гледам стримовите и снимките од подоцна, но кога одам према работа околу 8:30, 8:40, да знаеш редовно ве слушам и задниве 2 сезони кога бевте со господинот Боцевски кој не можеш да го преболиш, богодово најавите. Да, не можам уште, не можеш. Тешко ми е без него. Не можеш без. Тешко ми е. Вие сте код Дуле и Коки ко Петок и Сабота, така да? Тоа е едно. Се надевам дека јас сум живиот. Добро. Кога сме више кај црниот хумор. Селимова Желчевски, ајде. А да му тепаш не знам кој е жив од нив двајца. Пошто не знам кој е Дуле, кој е Коки. Да, поздрав Бог да до душа него. просто и на Дуле. Бог да го прости Дуле, да. оставија многу. Значи мисла да довршам. Продолжувајќи преку овогодинешниот нели серијал, оваа сезона академска, каде што те гледам нели често еве и со Агим, и со Милосављевиќ, и со Коровешовска, и со Столе Наумов, така да тоа ти се интересни комбинации. И сега, правиме муабет. Ти од секогаш, барем еве задниве 10 години активно кога си. Јас си кажам дека сум лево ориентиран. Апсолутно, ама ти од мал беше левичар. Никогаш не сум се сменил. Тоа што СДСМ станале десница, тоа е нивен проблем. Значи не е мој проблем. Зборувам економска десница. Не само, види, не само десница.
и тоа што ги промениле концептите на внатрешно влијание и структурирање и се останато. Поголем проблем кај десница, кај Социјалдемократскиот сојуз е што од оние благи условно речено, што би рекле по скопски морални, што значи етички, ама задолжителни одстапки каде што беше знаме ова она, тие отидоа во крајност ке даде се да останеме на власт. Да видите која е менталната матрица на нашите деца, односно на децата кои треба да владеат со службите во Македонија. Бојан Христовски, откако јас објавив документи, дека човекот е избркан од работа со фалсификат, дека неговиот татко е македонски екстремист и лидер на тврдокорни, а човекот појма нема кои се тие тврдокорни. Ма како може да е екстремист за сопствената држава? Значи, не. Таква безбедносна проценка и го тргаат Бојан од службата поради тоа. Јас го објавувам тоа. Мене ми поднесуваат кривична пријава од АНБ. До ден денес сум на суд, небитно. Тоа е најмалку битно што јас сум на суд. Што е клучниот момент? Викторио Димовски, претходниот директор на Агенцијата за национална безбедност, ја поднесува кривичната пријава. Почнува обвинението. После првото рочиште мене ми доаѓа емисар кој ми нуди 50.000 евра во кеш веднаш и уште 50.000 евра секоја наредна година, за мене лично. Чиста работа. Доколку јас почнам да работам за Зоран Заев и ми вели ке признаеш вина, во случајот и ќе ти даеме услов на 4 месеци ќе ти заврши сето тоа. Значи, тоа ми беше понудата од емисари на Викторио Димовски и Зоран Заев. Јас ја одбив таа понуда, малку ми се 50.000 евра, викам. Не сум спремен. Да, викам 5 милиона ако сакате. Се шегувам, нормално за никој пари не би го направил тоа. Кај е сега следниот момент? Да го тргнеме мојот случај на страна. И претходно, со господинот Мијалков, истата структура повторно беше на раководни позиции во Управата за безбедносна и контраразузнавање. Институт баши стари. И претходно, и со Верушевски, и со сите тамо кои со години владееле со таа институција. Ние во Македонија имаме една паралелна длабока држава која ја водат службите. Имаме 10 олигарси кои сите од прв до последен се производ на тие служби. Дел од нив биле шофери на луѓето од службите. Дел од нив, знаеш како, дошол со 100 кец и станал милионер. Наеднаш сега у топ 10 најбогати луѓе во државата. Биле представници на службите во странство, дел од нив, па после станале некакви трговци. Тие луѓе, тој систем, тој паралелен банкарски, финансиски систем, безбедносен систем и како сакат, сега има проблем. Затоа што наеднаш тука имаме некој што не е наше дете. Не е Викторио Димовски. Сеќавате ли на претходниот директор на АНБ? Сега СДСМ збори АНБ, првиот директор на АНБ кој го доби СДСМ од Франција беше одбиен од Франција да биде амбасадор таму со една единствена причина. Затоа што човекот работел за руски и за српски служби. И сега СДСМ нас ќе ни дава лекции. Што реков Преска? Што? А тоа кој за... Се што треба. Значи, што реков Преска? Значи, тоа ти е адаптабилноста на одредени луѓе да бидат со сите. А тоа во... Знаеш, од западните дипломати, представници во меѓународна заедница, се сум научил една работа. Ти многу ги сакаат превртливите луѓе, затоа што им одговарат. Превртливи луѓе се најубави луѓе. Го ангажираш, работи за тебе, ама има една работа, што после кога ќе ти истече употребната вредност, тоа е исто и со другиот коалиционен партнер. Затоа не ги зема в 50.000 евра. И со другиот коалиционен партнер, оне поголемиот што нели ќе не обедини со Европа преку некаков си фронт и се, кога ќе им се истроши употребната вредност, тогаш тие најбитните може да бидат евакуирани или спасени, а другите се пуштени низ вода. И мене еден западен лик, така голема светска држава, еднаш ми рече вака, вика, нас не ни се допаѓаат, вика, луѓе што не можеме да ги ставиме под свое. Али ги почитуваме луѓето што имаат конзистентен став и идеологија и нормално луѓе кои идеолошки не се против западните вредности. Дали приметуваш која војна се води и која етикета се обидува да му се залепи на актуелната владеачка најдоминантна партија ВМРО ДПМН?
Дека проруска, просрпска, прокинеска. Од каде? Јас знам огромен број на луѓе. Се знам еве и себе си, идеолошки и секако. Да, јас ако имам дил, како Александар Ристевски, имам шанса да купам еден шлепер ефтини патики по 5 евра. Нормално од Кина ги купам, нема од Америка ги купам. Америка не прави патики во Америка. Значи Nike ги прави во Малезија. Порано во Кина ги правеше, во Малезија, во Камбоџа, топките ги прави во Камбоџа, пример. Така? Патиките во Малезија са ги препорано ги правеше во Кина. Така да Љупче да има шанса да купи шлепер патики. iPhone до ден денес смисъл. Имаше, дури, ово е најинтересно, некој имаше од тие што беа за Apple деловите се произведуваше нешто и од Северна Кореја или некој реаген се взимаше, значи. Види, трговијата не познава граници. Така, капитализмот и пазарната економија познава неколку аспекти. Начин на плаќање, време на испорака и цена. Зашо друго правиме муавет? Значи, тоа е муаветот. Ние се она што го купуваме во бутици во Скопје, Зара, Манго, во Штип се шие. Барем до скоро се правеше. А ние, пример, 20-30 години трауму имавме комплекс на нижа вредност. Ќе одиме во Солун, ќе одиме, нели, госпожите во Скопје, ти помалку си бил да памтиш, авионски преку Белград до Рим да купат роба. Во Штип се прави. Се прави во Штип. Истата. Не истата, етикетите тука се става. Да бе, ја Longsdale ми е така еден од овој спортски бренд за шорци, да си зем. Ја дознав дека Longsdale у Македонија ги. Да. Ама знаеш, Алек, на страна трговијата. Откаде таа етикета дека ВМРО ДПМН е антизападна, просрпска и проруска политичка партија? Отпорот кој го дава да по секоја цена се прифати првата понуда. Но исто како во трговијата и во политиката и секаде се вкупно, има едно правило, никош не ја прифаќаш првата понуда. Па нас не ни подметна она мајта што беше јас на телевизија го имам кажувано со муабето со Илинденска Македонија. Значи не си имаше намера да бидеме Илинденска Македонија, него поентата беше прв предлог, сите го што ако земеш така нашата Илинденска поише, ни значеше поготово према бугарите, знаеш зошто? Па ќе ни даеше потврда идентитетска за 903-та, не 45-та, ти тегнува. Второ, 30 години преговори, муабетот беше да имаме географска одредница. Илинденска Македонија е историска одредница. Значи, сакам да ти кажам, тенденцијата да се прифати горна или северна е на маса 20 и нешто години. То не е нешто ново што на заев му текна. Значи, се знаеше дека ќе оди во тој правец. Уште поголем проблем беше што македонскиот народ и македонската политичка елита не ќе да го прифатат за никаква употреба. Заев се колнеше во жицата, во племето, во семето, додека очен шетал таму по ливадата и немало да го земат, не знам шо и во децата, дека нема шанса за севкупна употреба. Мене, еве, како Ристевски Александар, доколку беше само за меѓународна употреба, ќе ме болеше, ама некако ќе го издржа. Види сега, името е завршена работа. Апропо тоа што, извини, кога веќе го спомнав името, има еден куп луѓе што очекува дека преку ноќ тоа ќе се реши или дека ќе го врати. Не може да се реши. Јас задниве 2 години на јавни настапи на национални телевизии сум рекол: луѓе, не се летете, нема да се случи. Не затоа што актуелната власт и актуелната севкупна структура, владеачки поддршка не ќе, него тоа е еден транзитен период каде што ние бевме ставени до зид, тоа као геополитичка ситуација се случи, Македонија може да биде само Македонија, Република Македонија, но, еве ќе ти кажам и слободна проценка, после некои си 20 години, од кога Македонија ќе биде најмалку, ако биде членка на Европска унија, и тогаш ако се изрелативизира... Да, сега ќе те вратам. Ние историски сме се покажале, сега како народ, ова е моја забелешка, слободно немој да се сложиш со мене, ние сме се покажале како многу непрагматични во однос на нашиот интерес како народ, како македонски народ. Добро. Кој е, нели, основоположник на оваа македонска нација, заедно со сите останати. Се сеќаваш сега во делов со Бугарија, кога се расправаме дали бугарите да влезат во устав или не, има една тенденција кај нас, опозицијата тогашна и господинот Мицкоски како кажа, еве решение ние да имаме граѓански устав, односно Македонија да биде
држава на сите граѓани на Македонија. Као што е Бугарија, па бугарите сега ќе ни речат ние немаме ни еден етникум во устав, као што е Хрватска, па хрватите сега што ќе речат ние немаме ниту еден, нели, етникум во уставот. Хрватите во устав има 23 народи. Да. Нели, на сите граѓани. Извини што ќе те пресечам. На последното гостување пред да направи нели оној скандал Исмет Рамадани на Канал 5, предходното гостување пред само месец дена предходно беше со мене заедно. Добро. Емисија. И тој вика еве вака добри примери, видете, а Хрватска ги стави сите во устав и јас викам господин Рамадани може ли викам едно прашање. Хрватскиот устав добар ли? Да. Требало ние викам по тој правец да се водиме. Да. Одлично викам, ајде да го донесеме Хрватскиот устав. Не може. Викам зошто не може? Затоа што вика ние го надминавме моментот на хрватскиот устав каде што хрватската држава е држава на хрватскиот народ и сите останати. Ние сме вика конститутивен народ. Викам сега, имаме еден проблем. Не може ние како македонци Добро. викам 30 години правиме остапка за се, а вие ни една. Сега, добро. Но доколку Македонија, еве, ќе отргнеме и хрватскиот предлог на опозицијата, на власта сегашна, мислам дека целосно би одговарало Македонија да биде држава на сите граѓани на Македонија и мислам дека и за мене така е најдобро. Нема македонци, нема албанци, на сите е Македонија. Што е проблемот? Што е проблемот? Токму овие удбашки структури за кои јас говорам во 90-ти се тие кои го блокираа ваквото можно решение и правеа национален устав од кој беа исклучени албанците, беа исклучени сите други народи во државата и ни се деси поради тоа 2001 година подоцна. Токму истите овие структури. Значи, истите овие луѓе, автор на македонскиот устав е Фрчко. Автор на македонскиот устав е Владо Поповски. Да. Значи, нив, вака, ако ме прашаш колку се удбаши од 1 до 10, не сакаш да го чуеш мојот одговор. Значи, и што е суштината? И најшистиве овие, после тоа го прават, се дешава 2001 и викаат, слушај, сега имаме нов устав, сега сме македонци, албанци, па од него произлегуваат балансери, па до ден денес не може да излеземе од оваа парадигма. Истите овие луѓе ги тепа албанците, зошто? Ради тоа што сакале да учат, да имаат универзитет на албански јазик. Замисли, што истакна, знам. Сакале да учат на албански јазик и тоа беше проблем. 95-та за овие луѓе. 97-ма, да. 95-та, првиот Руфи Османи, како се викаше? Руфи Османи, Алајдин Демири. Да, кој ги апсе. Апсе, 97. Сега замислете. Истите овие денес се укинувањето на балансерот е подривање на македонскиот на македонската држава. На почетокот на емисијата. Значи, пак се врати, цело време вртиме во тој круг и тоа е добро за нашите слушатели да чујат со кого си имаат работа. Види, во политичката анализа, да кажеме, и во политичката наука, паметни луѓе еве сега што работат од позадина, што јас и ти ги знаеме, ќе ти кажат една работа. Свеста на обичниот народ, свеста на обичниот граѓанин, пред се поради квантумот на информации кој го добива трае до 6 месеци. И ако ти не го информираш човек во контину... Не, ова е наука. Ова не е цинизам и иронија, ова е наука. И ако ти постојано не го подсетуваш и не му ги враќаш, сва среќа, пример, еве ќе ти кажам еден интересен феномен. Се правеа 2009-2010 се правеа документарци за македонска независност. И мене ми дадоа едни пријатели да најдам информации за распадот на Југославија за првите 5 години. Нема. Архивите се уништени, архивите на МТВ се уништени, а архивите на А1 веќе ги нема во голема мера. На Нова Македонија постојат. Нова Македонија вечер. И знаете ли што дознав? Дека всушност Нова Македонија во собрание ги има и во НУК, и во градска библиотека. Јас од собрание ги зедов во тој период. Има една ситуација. Само пред микрофонот. Јас ќе ти кажам, гласен сум. Знаеш. Не, во секој случај биде по нас. Јас ќе ти кажам дека вечер, па и Нова Македонија за денешниве медиуми е во голема мера, дури можам да кажам, високодемократски медиум. Високодемократски затоа што работи кој можеби тогашната владеачка нели комунистичка партија на Македонија и нели таа на Југославија не би сакала да се обзнани во јавност, ги имало како информација. Да, биле на 5-та, на 7-ма страна во ќош, со мал текст, но се има информации. Ние денеска во плурализам,
во 10 национални медиуми, во 120 колку се локални телевизии, во 1000 портали, неретко се случува да има заскриени вести или наставни кои не се третираат. И тоа покажува за една работа дека всушност ние како самите не успеваме да излеземе од стегите на Грчко разузнавање основаше вестник во Македонија. Вестникот затвори во моментот кога ние го сменивме името. Македонското УБК и Викторио Димовски не само што не го стопираа тоа, туку беа ко-спонзори во тој проект. Види. Истиот тој. Значи сега замисли. Уништија. Еве ексклузивно сега ќе им кажам на слушателите како за стотици милиони евра, внимавајте, за стотици милиони евра беа оштетени од македонските служби. Имаше една единица во склоп на поранешното УБК, сега расформирано, тужете ме класифицирано е ова гајле ми, која имаше набавено најсофистицирани дронови. Добро. Тие дронови беа набавени од Израел. Коштаа стотици милиони евра набавката беше. Добро. Им беа, веќе не постои, не е класифицирано, нема да открием ни имиња, ни идентитети. Имаше цела дивизија поранешно УБК која беше стационирана во близина на сегашниот аеродром. Тие дронови се креваа горе и можеа да од висина, без да бидат забележани, да прават surveillance, наблюдување до понака од горе, без ти да го приметиш, да те сним целосно до рожницата на окото. До толку беа прецизни. Благодарение на нив, Македонија многу ефикасно се справуваше со мигрантската криза, затоа што кога ќе се крене тој горе, можеше многу добро да ги следи тековите. И еве уште едно ексклузивно, операцијата во Кумановско диво населје, што е борба во урбани услови со герила, најтешко, тешко, да. Најтешко. Да. Македонската армија, македонската полиција ја заврши само со 8 жртви. Бог да ги прости. Колку 20 на повредени. Да. Бог да ги прости, но за таква операција, тоа би ви го кажал и МОСАД и било која служба у свет, и ЦИА, и БНД, и ФБИ, и внатрешно и надворешно разузнавање, за таква операција во урбана средина, да се бориш со наоружени терористи, да имаш само 8 загинати, тоа е затоа што ти си мета, влегуваш таму и од сегде не знаеш од кај те пука. Така. Тие терористи беа квалитетно со такви минимални жртви елиминирани исклучиво благодарение на овие дроновски системи. Луѓе беа одстранети од нивни работи како врвни инженери, вработени таму за да ги оперираат. Земаа сертификати од Израел за да ги оперираат. СДСМ дојде на власт. Ги избрка луѓето, ја затвори дивизијата, ги уништи дроновите. Повеќе не постојат тие дронови. Ги уништи? Не ги уништи. Ги расходува како застарена техника и по црни канали. Сега истите се продадени во Африка. Тоа го правеше ни помалку ни поише директорот на СДСМ од СДСМ на Управата за безбедност и контраразузнавање Викторио Димовски. Стотици милиони евра државни пари. Стотици милиони евра. Оливер Спасовски и Викторио Димовски, овие двајца. Уништија најсофистицирана опрема, набавувана за следење на тероризам, набавување за следење на миграција. Овие удбаши. Помислам дека сега ти сами освајќаш. За овој код правеше мисли све, никому ништо. И сега пази, тие не се проблем. Проблем е што таму дошол некој кој не е нивно дете. Они имаа избори од луѓе од ВМРО, имаа фаворити. Не е нашо дете. Значи, имаа фаворити, да се разбереме. Секојаш има. Сашо Мијалков беше нивни фаворит, претходниот директор, кој практично ја уништи претходната влада на ВМРО ДПМН со својот начин на владење, тоа што се тргна на богатење. Поради него изгуби ВМРО 2017 година. Поради него се случи шарената револуција, 16-та се извинувам. Поради него се случи шарената револуција, се беше, поради него падна ВМРО од власт. Ради тој човек. Он беше нивно дете, со генерации наназад. Сега, истите тие имаат проблем. Зошто? Гледај сега ќе воведувале полиграф. Во статут на Агенција за национална безбедност беше сите вработени мора еднаш годишно да поминат полиграф. До сега никогаш не се организирало тоа. Зошто?
И ти кажам и нешто друго. Во времето на претходното владение на ВМРО, за поставување директори, имаше нешто што се викаше психолошки тест и тест за компетенција. Едно од првите нешта што се направи 2017 беше укинување на тоа. Знаеш ли тоа? А? Не. Значи, за да бидеш директор во Македонија, негде од цирка, мислам дека 2010-2011, се полагаше психолошки тест за компетентност. Значи, дали си компетентен и дали си психички во главата здрав, да не си гребна, знаеш, да не си софалинка или нешто. И сега еден од проблемите беше приватна фирма го организирала, не е битно, јас го имам полагано, и јас се смеев еднаш кој некој ќе каже, абе, дали си ти нормален? Да, и имам црно на бело. Ти дали имаш? Јас го извадив, јас положив, 3 години важи, да знаеш, значи... толку е трајањето. Сега, прво нешто што направи во владењето СДСМ, прво нешто што направи, право, во првите неколку месеци, го укина. После ТОЕФЛ скрос укина за судиите. Втора работа. Види, тоа со познавање јазик мене ми е смешно, знаеш зошто? Затоа што јас, еве и денес знам, еден куп луѓе кои претендираат во државата на високи позиции, англиски не можат да положат, освен ако не купат диплома. Ама не може, hello, goodbye, ко Кришо во полицајцот. My flower is beautiful, ти тегнува. Ама не, што викаш? Види се, да се разбереме. Јас во странство имам видено, сите ја спомнуваат, нели, Балканово на Хрватска. Хрватска, пример, бара за директори во сфера на култура и не знам каде, 2 јазика да знаат. Не, ама види, ние сме од друга страна, ние сме идиотштина. Еве, јас и до дипломски, сега и постдипломски на англиски јазик е завршен во Велика Британија. Добро. Што е суштината? За да влезеш таму, јас сум полагал, нели, одредени тие тестови, има повеќе. Јелц, TOEFL, TOEFL е американски. Јелцот е ама не, повеќе би признаваат сите, има Duolingo, ваков, таков, небитно. Так. Што е суштината? Кога ќе се стекнеш, ти имаш еден случај во Македонија, еден дечко во Канада има завршено, дипломирано и магистрирано, го познам, аплицирал за работа у МНР, Министерството на вътрешни работи. Знам случајот. И вие го одбиваат, вика немате сертификат за познавање на англиски јазик. Ало, у Канада заврши факултет на англиски. Не може ти на англичанец да му бараш сертификат за англиски јазик. Знаеш? Ало, пошто ти си комплетирал високо образование таму на тој јазик и сега овој вика, дај ми ти сертификат. Љупче, ти верувал University of Торонто, не ти веруе кој беше? Ти имаш завршено правен факултет. Новинарство или политички? Немам новинарство, ја студирам. Што се студира? Правни студии? Политички. Политички. Да си бил на правни студии, ќе знае, ја не сум бил на правни студии, ама имам киснало направени, знам како им функционира матрицата и се и како е словото на законот. Во правото има едно нешто што вика се што не е забрането дозволено, а се што не е прецизирано, ако е прецизирано се прифаќа. Ако тебе во одредба каже дека мораш да донесеш сертификат за познавање на јазик и е признаен тој сертификат, тој дури во одредени конкурси, пошто си имам изнагледано 1000, дури прецизираат кое ниво треба да имаш. И ти вика, тој е фел со толку, 72, 56, 32, не знам, Б плюс ниво, Б минус. Значи, стандардите ги детерминира оној што прави побарување. Така, тој што организира, тој ги поставува правилата на игра. Доколку кај нас работодавецот или државата поставува критериуми и услови за работење, да кажеме, или било што, може да наведи вака. Пример, не признавам полагање на јазик во некој сертификат Перо компани во Топанско поле, разбереш? Значи мора да е Јелц, мора да е TOEFL. Тоа е прво нешто. Втора работа. Јас се сеќавам за еден куп директори од претходната гарнитура, има TOEFL положено во Тирана и во Приштина. Зошто? Скопје ти е далеку, па до Тирана идеш или таму човек имаш. Не е тоа, не е тоа. Значи не можеш ти, види, TOEFL има правила, ти независно, испитен центар за TOEFL, да. Да ја довршам мислава. Ти можеш да го детерминираш вака. Тоа ниво на TOEFL во Македонија, тоа ниво на Јелц во Македонија, или потврда дека еден циклус од твоето образование го имаш завршено на признан универзитет, таму и таму на англиски јазик. Во однос на тоа Бугарија, Приштина и така натаму. Тие испитни центри, независно дали за Јелц или за TOEFL, имаат исти стандарди сегде. Значи, имаат исти стандард во Скопје, кој што имаат во Приштина, кој што имаат во Софија. Тоа треба да имаат. Не треба, имаат. Добро. Го тврдам тоа, затоа што
Ако Македонија е држава без стандарди, Добро. организаторите на овие тестови, Таму? односно тие што ги дават тие тестови, не се без стандарди. Добро. Значи, што е суштината сега? Добро. Што е суштината? Имаш ти ситуација во која каде и да го полагаш, ти ќе го полагаш исто. Зошто луѓето одат во Приштина, во Софија, во Пловдив или било каде? Од една единствена причина што многу малку цикluси годишно термини има за полагање. И сега ти И ако гледаш, имаш конкурс сега, и ако или за имаш 3 месеци, конкурс или за 3 месеци, ти брзаш и гледаш кај има најблизу и ти вика најблизу има во Бачка Паланка. И ти Колата у аплицираш, плаќаш со картица 200 евра, 150 евра, колку е, и идеш у Бачка Паланка да полагаш. Ми текна од Буба Ерделјан песната на Ѓорѓе Балашевиќ, Бачка Паланка. Никад не сум бил, не знам кај е на мапа да ја најдам. Али пример ти кажем. Значи, суштината е таа. И нема врска тоа, кај си го. Стандардот е ист. 9, 8, 7, 5,5, небитно која е оценката. Во Македонија и било каде у свет, ист е стандардот. Види, во основа кога спомнавме англискиот, јас еднаш прашав еден од политика, викам, која е целта, викам, со англискиот? Барате човек што не е бос, што знае да комуницира пространство, или барате начин да одредени неписмени селендри ги елиминирате? Значи, барем кажете да се знае, знаеш, пример, вика двете помалце, што е и вистина. Ама види се, на крајот на криштата е пак ќе ти кажам. Јас, ти, он сме запознали еден куп директори во држава. Види, например, Hello, goodbye, my flower is beautiful. види, Толку. они нашиве, например, овие од АНБ претходниве што биле, знаеле доволно англиски за да на афрички диктатори да им ги продаат на црно дроновите. Што ние стотици милиони евро од Израел сме ги купиле. Види, Значи, главниот тоа проблем... е до толку Љупче, знаеле. Љупче, Сега, главниот... за повеќе здрави и живи да сме. Еве, ти имаш сознание и условно речено информации на оваа тема. И пример... Абе, Заев заврши англиски на пазар Воргор Милановац, па што? И првата девојка му Заев, беше. први девојки имал 7 и сите Една му различни била од Оксфорд Шир. Да, и бугарка имал, Да. и гркинка. Тој е цар, види, треба да си гение, да мислиш дека во современо такви малски финти со лажење проаѓале кај пример амерички конгресмени у 60-70 години и у секој село, у секој град различна прича, еден шаблон го кажува сегде, знаеш. Тоаш немало видео снимки, разбираш? Ја претпоставам дека одредени луѓе што го спремале или го кажувале овона, му кажале тоа, ма забораваа дека денеска се снима, разбираш? Што не можеш ти истиот филм на сите да им го продадеш, малце малоумно, знаеш. Еве и пред 20 години имало шанса да го продадеш. Една телевизија, еден со мобилен, едно аудио, па ќе каже монтир. Денеска човечите снимаат 15 медиуми. Ја не знам како Значи, Europe is the Второ most искочи човекот дека е птенженкар, љубовџија. Europe is the most sexy lady in the world. Sexy. Тајше да каже Добро, Зоран знаеш, Заев. Како Но- беше сидрото да не влечи напред? Он имал 3 часа, како се вика, влече ли 4 сидорото? часа секој ден, Три- среда три и петок дена, по по 3, три. што му фали Премиер премиер станал. И двете се джинглови на ова радио, ние го чуваме, како се вика, ги чуваме мудростите. Не знам дали на знаеш, Зоран Заев. неодамна во Националната галерија во Чифтеамам имаше изложба на Гоце Наневски и Доријан Јовановиќ, каде што тоа беше мултимедијален перформанс, кај што едно од главните видеа беше митингот на Заев во очи менување на името на државата и оди едно 5 минути аудио, а истовремено дека тоа се случува, човек ги гради зградите на Даймонд на скеле и оди без опрема, знаеш. И она се движи. Тоа беше основата на изложба. Гениално беше, знаеш. А Заев држи говор, нема името, идентитетот. Ја викам, човече, како гениално склопена, да кажеме, една општествено-политичка иронија, да кажеме. Види, јас сваќам дека народот понекогаш има став, бара решение, бара како да си го реши животниот и општествен проблем, ама јас денес велам, не можам да сватам како за тој лик во 2 наврати голем број од народот гласаше. И плюс како прекјуте народот уште 3 години да не владее она друга легенда што ни беше премиер доскоро, кој никош на избори не направила ништо, 2 пати изгуби онака
Добро, Ствари но, два пати. види. Еднаш беше изгазен, то здраво, ама искористи 3 години да владее со државата. Сега ќе ти кажам. Секоја чест. Благодарение на нашите деца во службите, Зоран Заев дојде на власт. Да се разбереме. И бомбите, и шарената револуција. Тоа се беше удбашки оркестрирано, постојат луѓе, да се здрави и живи, тука е Зоран Верушевски, тука се тие околу него. Мене само едно нешто ме Тие што ги интересира. предадоа бомбите. Мене едно нешто ме интересира, ти тука што е смо. уште едно нивно дете кој во овој момент одговара, нели, пред судот за убиство на дете и на, како се вика, и на старец. И таа е таа структура, тоа се службите во Македонија, тоа се нивните деца. Сега работата е дека нивните деца во овој момент се многу потресени. Затоа што конечно доаѓа судниот час во кој ќе се види кој што правел. Знаеш, и тоа е проблем. И затоа се вака агресивни, иако, пак ќе кажам, ова не е ни некоја сериозна агресија, порано истите овие знаат да пакуваат, да убиваат, да прават атентати, сега еве пресконференции држат. Види, актуелната власт, предводена од ВМРО ДПМН, покрај тоа што народот има големи очекувања од незе по многу аспекти, првото нешто што го очекува е токму тоа што се очекуваше промената на власт 2016-2017. А тоа е како беше скандирањето на по улици на шарената револуција? Што скандира по улиците? Алипче? Нема правда, нема мир. Така. И што добија 7 години? Добија еден, ајде да не искористам еден африкански термин од порнографската индустрија. Значи ни се случи едно... Което е генгбенг. Не. Кој? Букаке. Значи, тоа што нас ни се случи... не ги нарушува законските одредби во Македонија, да. така што да. Мислам, тоа е терминолошка фраза што се случи на бунтовниот македонски народ во дадената ситуација. Токму тоа им се случи и јас го сметам за ниво на доблест на голем дел од народот кој тогаш гласа против таа во заминување тогаш фалична ВМРО ДПМН која изгуби власта, како што спомна, поради одредени ликови, па и дел од структурата и нивните дејанија, затоа што види, са вака да бидеме и реални, како викаат, власт корумпира, апсолутна власт апсолутно корумпира. И па добро се ВМРО има скоро апсолутна власт во. Мислам дека за два пратеници. Не, види, не е проблем. Скоро апсолутна власт, види, скоро апсолутно не е проблем, корумпира. Не, слушај. Не е проблем да добиеш власт еднаш. Проблем е ВМРО доби власт 2005-та на локални. Тука веќе дојде пресвртот. Кога го освои град Скопје преку Трифун и останатите општини. 5-та, 6-та, 8-та, 9-та, 11-та, 13-та, 14-та, 16-та. 8 изборни циклуси поред ги победи. Сите ги победи. И криво им бежеше од центар го изгубија. Значи до таму одеше фурањето на луѓето. Да, чудно ова за ВМРО пред рекламите. ВМРО веќе колку месеци се на власт? Од 4. 4 месеци се на власт, немаат затворено ниту една телевизија, ниту еден лифт не е расипан, ниту еден студент не е истепан. Вака да бидам искрен, ми изненадуваат пријатно во овие 4 месеци. Види, земи во предвид една работа. 3 години имаат градоначалници. 40 и нешто градоначалници. Не знам кој медиуми ве рече, вика, има еден факт. Може да има тук таму некој полуспособен, некој полунеспособен и тие најверојатно наредна година ќе нема тоа е држава, ти не можеш да најдеш кадри за све. Да, за сегде се. Не можеш во секое село или селска општина или мало градче да најдеш филјан човек. На крајот на криштата некојаш ќе сгрешиш. Кажи ми еден голем скандал во задниве 3 години во локална самоуправа. Освен актуелна градоначалничка која и не беше Унија предложи сега. Да. Јас 5 пати ќе мислам за кого да гласам, ради тоа што види, мене како Александар, иако тогаш имаше еден куп опции, јас бев тој меѓу другото што викаше дека можеби таа ќе биде добра нова сила и се мое годиште актуелна. Вика тоа не било афрички, било јапонски букаке. Добро, да не навлегуваме во терминолошка фразеологија. Се извинувам, тие што знаат очигледно се поспремни
на материјата. Богдан Илиевски Бетмен, да поздрав за него, здрав, да. поздрав братче. Очигледно има поголема километража. Да, он е Дюс Бигало. И бољи мускули на едно од рацете, нели? Поздрав, не, мислам дека ти е утна темата, ама добро. Добро. Да, очигледно добро. Да се навратам до кажувањето. Јас бе веден од ликовите кои сметаше дека повторно треба да му се даде шанса на Коце Трајановски. Затоа што Коце Трајановски навистина во 2 мандати, директно сум соработувал со тој човек, во 2 мандати работеше исклучително квалитетно. Многу луѓе не се сеќаваат, поготово по младата генерација, пример 15 години за некој што се има 25 или 30, му е многу далечно, затоа што пред 15 години тој не искачал од сопственото мало, така? Ако живеел, не знам, во Ѓорче, тој не се мотал низ Скопје да види како било и што сменило. Јас најголем дел по сообраќајниците по кои денеска возев, за да дојдам до тука, ги изгради Коце Трајановски. Значи, цела митрополите од Осиго Логанов заедно со кружниот тек, реконструкција, клучот, ова трета македонска бригада, сето тоа е изградено во времето на Коце Трајановски. Значи, таква хиперпродуктивност на градење градска инфраструктура и на крајот, зашо се фати ако сака да го сатанизираат Коце? Тоа што под влијание на владата се направиле уметнички дела 3 врби во Вардар и по садењето, исто одлука на владата, садење на палми, кои меѓу другото се посади и во Прилеп, и во Охрид, и во Гевгелија, дури во Велес. Ама не родија нешто. Ма не, види се, татко ми ко стручно лице рече дека тие може да ги има максимум до Демир Капија. Еве го стручно лице имам доктор по климатологија дома, тој рече да може да ги има и супер се, но Дојран, Валандово, Гевгелија, и плажата на Вардар не профункционира. И две плажи. И во градски парк имаше уште една. Да? Да, и во градски парк имаше. 2 плажи беа. Види, тие плажи види се, тоа се дел од тие можеби предпоставувам компромиси кои секој владетел. Се зафркавме, се сеќавам Коце Кабана дека. Коце Кабана, да. Да, тоа беше. Види, но кога веќе го враќаме, патуваме низ времето, утро. Почитувани слушатели. Види. Имаше објаснување за тоа. А иначе знаеш ли дека еден исклучително голем удбаш е автор на идејата Александар Македонски споменикот негов да биде на плоштадот Македонија. Погодете кој е? 96. Ајде, погодете кој е тој удбаш. Кој? Ој уставот што го пишуваше? Не, ој знамето го црташе. Мислиш за Грчев? Да. Мирослав. Тој во негов проект е. 96 година. Негов проект. 96. Негов проект. И после истиот тој зборува на бугарска телевизија против антиквизацијата на Македонија. Антиквизацијата на Македонија, она лудило што гледате таму, е исто така продукт на истите служби со истата цел. Да создадат идентитетска забуна во македонскиот народ, за ние појма да немаме кои сме и шо сме, за да може сега Бугарија да ги купува македонците во Албанија. Ние во некни случајно видов вест, Бугарија отвара амбуланти затоа што здравствениот систем во тие делови на Албанија за ние ги тераме да гласат до центар. Значи, Бугарија отвара амбуланти и цели болници во регионите каде што живеат македонци и нив бесплатно ќе ги лечи. Доброволно, голем дел од тие луѓе на попис се пишаа дека се бугари во Албанија. Голем дел доброволно. Некој велат имало фалсификати вака така, ја не верувам. Бугарија со агресивна политика, со паметна политика од бугарска страна. Отиде и се пази. Како викаше Божидар Димитров? Со добро, со мило, со кроци и со малце ќотек. Значи, ние сега, благодарение на овие удбашки структури во Македонија, кои го создадоа цело ова карамкаша, ние со бугари нема да се граничиме луѓе само на исток. Ке се граничиме и на југозапад, каде што живеат македонци, но тие македонци за едно 10 години од сега 100% ќе се декларираат како бугари. Зошто? Поради нашата неспособност. Зошто? Поради тоа што ние ги злоупотребувавме да гласаат во општина центар. Зошто? Поради тоа што Бугарија денес им дава бесплатно студирање, бесплатно им отвара школи, им отвара болници и така натаму, додека ние седиме со скрстени раце. Љупче една работа. Ако 80 или 100.000 пасоши се дадени на македонци, се дадени, јас низ годините се изненадив колку луѓе во секојдневно обкружување или професионално или било какво
пошто по одредено време луѓе почнуваат да зборат и ќе ти каже доаѓа Милош, ти вика, бе, знаеш ли, вика, Љупче ме пасош, од кај знаеш, па ја среди, доаѓа Петко овона. И сите тие им се као бекап, нели, нека седи. Тоа тие кои луѓето што купуваат глупости. Абе не е страшно се, на крај крајва имаат можност го добиле луѓето, ја ги разбирам. Гледа, ова не функционира. Јас би сакал пример да имам норвешки. Или ирски. Јас имам времена лична карта во Ирска, државјанство, не лична карта времена имав за престој, многу убаво, знаеш. Влегош во Британија, знаеш, има една смешна работа, кога ќе добиеш времена лична карта во Ирска, нели веќе не постојат граници меѓу Ирска и Северна Ирска, а меѓу Северна Ирска и Шкотска и UK не постојат исто така, и ти фино лепо од пасошот си го оставаш дома, пошто ти македонски, знаеш, во Британија не можеш да припариш, ти ја земаш личната карта, одиш на автобуска станица и викаш, "Can I have a return ticket to Belfast, please?" Да бе. И ој те гледа, вика, па си ти времена, невременото, не ти пишува на чело, ти време. Ти дава карта и си одиш таму. Со овој акцент, мислам дека ќе излезе дека си геј, рец или добро. Не, така зборуваат сега. Така. Па не знам, "Can I have a return ticket to Belfast, please?" Будала. Тога, значи, одиме со кратка пауза за реклама. Кога се враќаме во вториот дел од емисијата. Се враќаме назад во студиото на Радио Лидер, почитувани нека ни прости LGBT заедницата за мојот малку можеби несмасен хумор на крајот од првиот дел од емисијата. Немав никаква намера да повредам ничии чувства, особено јас кој сум голем поддржувач на оваа заедница во Македонија и сметам дека конечно треба да се отворат законски услови за граѓанска заедница официјализирана од страна на државата помеѓу истополови чинители. Им се извини нив, а не ми се извини мене што мене ме навреди. Ама добро. И тебе ти се извини, па не си припадник, да. Па ти не се наљути. Да. Ај башка сега, не те навредив ја тебе, акцентот ти го навредив ирски. Не на гласокот. На гласокот, да. Тоналитетот. И тоналитетот. Не сум те навредил тебе. Не играш ти за таа екипа. Не. Јасно ни е подолго време. Не сум спремен. Не сум спремен. Да, добро. Александар, се отвара парадигмата на македонската политика полека, се стабилизира, нели, новата влада. Овие спремат за стабилизација. Па не знам, знаеш како? Еве, почина Фатулах Гюлен, најголемиот непријател на Ердоган, ово утро. Да. Не се смисли. Breaking news. За 3 месеци нов ке смисла, не се кири. Него, дали знаеш сигурно, ма да те прашам, знаеш терминот што е критична маса, така? Да бе. Тие што велат дека вака или онака ќе прават, немаат критична маса. Да. Дури на толку тргнати, скратени плати, немаат критична. Многумина велат дека во овој момент владата нема толку добри резултати, перформанси и кадри, но единствено нејзината висока популарност на оние анкети ја држи тоа што буквално нема никаква конкуренција. Не само конкуренција прашање што на некој начин ги стабилизира или ги релаксира дел од институциите, во смисла што се што е непотребно, а беше договорци плаќано на 100 различни начини, е отстрането или си има заблагодарено или ги има тргнато и се престана со одредено бахато трошење и расфрлање на средства кои не доведе до 70% долг. Како држава, ние памтиме времење пред 10 години кога тој долг беше под 40%. 30% долг, е голема работа, не е мала. Са некој каже имало корона, имало енергетска криза, ама види сите тие кризи што се случува е прашање на наша општествена неподготвеност да го адаптираме општеството за предизвиците. Значи ниту една институција, ниту едно нешто тие што се прави, не се прави затоа што некој му е досадно во животот. Значи кога ти ќе правиш дирекција за заштита и спасување, центар за управување со кризи, управа за хидрометеоролошки работи, не знам, еден куп такви заштитни институции, па и војската, да кажеме, па и дел од полицијата и се останато што па и пожарната, еве, сите тие
аспекти, институции и дејности. Ти не ги правиш во светот, не си измислени, пошто некој му било досадно или сакал да вработи уште луѓе. Тие се правени затоа што се знае дека во одреден циклус одредени непогоди, појави, овона се случуваат. И токму ради тоа секогаш општеството треба да е спремно, но со стручен и компетентен кадар. Што ни се случи нас? Се жалеа пред 7-8 години дека било партизирано општеството, партизирана државата, дека кадри вакви онакви. Во задниве 7 години се прими шуто и рогато и во 90% администрација или помошно технички персонал. Се жалевме дека немаме медицински кадар, излезе еден куп конкурси во Кочани, во Штип, во Битола, во други градови. Се враќа човек од страна или се враќа од Скопје, сака локално да работи, се пријавува на конкурс прв, втор рангиран, не го примаат. И ти тогаш сваќаш дека таа структура која владееше задниве 7 години, дека всушност немала намера да го бара она што народот цело време го бара, туку дека имала намера да инсталира нашо дете сегде. Сега, ти кажи ми една работа, кога си болен, кога си неарен, кога жена ти требало да се породи, кога ти ќе имаш нешто тешко на кожа, на органи, на очи, на било шо. Одиш кај ваш, наш или кај најдобар? Одиш кај најдобар. Криво може би тие што некој нема да се сложиш, не ти е ни битно ни која етничка припадност, ни дали е црн или бел. Сакаш да е квалитетен и некиш неговата инвенција, неговото влијание врз тебе да остави трајни последици. И јас од друга страна сум бил сведок во највисоко рангирана, нели по опасност да кажеме, институција во државата здравствена, каде што најтешките случаи се третираат во задниве година дена, еве и неодамна и пред година дена по их случај, лично, семејно да кажеме поблиско и пошироко обкружување, каде што сум видел дисфункционален систем, Лјупче. Каде што сум видел сестри болничари, каде што ти викат овде не можеш да влези никој, и е строго забрането, да, ама после сат два сваѓаш дека ако фрлиш некој денарче ќе влезеш. Да. Дека сите се еднакви, ама инекциите сам да си ги купиш. Збориме за терцијално здравство. Збориме каде што пример на пациент требало да му се купат пелени, вика иди купи си. Дај ова, дај она. Чекај тоа, зошто ние плаќаме пари, средства, а тешки милиони зафрлени. И на крајот го гледам вчера, изјава Филип Чедава, новиот председател на Социјалдемократскиот сојуз, изборува за инвестиции и вика во здравството треба многу пари, треба уште повеќе пари, ние направивме големи инвестиции, еве видете во платите. И јас вака не знаев дека платите инвестиција, сега он добро политички мушки го изврти, па ја каже инвестираме во кадри. Ама не е тоа поентата, бе Лјупче, како тоа инвестиција во здравство, кревање на платите? Не. Инвестиции во здравство не може да биде кревање на платите. И новинарот му вика новинарот вика спремен тендер имавте за клиничка болница, каде беше во Ѓорче Петров. Клиничка болница, вика почеток пред изградба. Не е точно ли нема ни проект? Има само директор, пари имаше. Значи готов проект пред изградба беше клиничкиот центар кој го заврши како таков концепт Нино Тодоров и кој требаше to broke ground, значи ја почне да се гради. За тие што не знаат, новиот клинички центар што требаше во државна се гради, една зграда беше на местото каде што во корона кризата па таму напред паркинг Шилегов. Внатре во државна. Да. А тој проект за тие што не знаат, затоа што јас, народот вика знам. Праша ги два збора, не знаат. Во тој концепт требаше да останат стоматолошки клиники, да остани породилно, гинекологија, да остани кардиологија, па е кардиологија погоре дели и детска клиника, требаше да останат општите хируршки клиники и ондека во далечина да се остане инфективно. А со оглед дека оваа клиника, главна зграда, требаше да гради помеѓу стоматологија, гинекологија и хируршките клиники, се останато требаше да биде во една огромна џамбо зграда на 9 спрата. И сите во една требаше биде. Што значеше тоа? Тоа значеше дека можеби едно 10-15 згради во кругот на државната болница ќе се сруше, ќе се срамне со земја и ќе се направеше и паркинг и зелени површини за да биде, како ти кажам, да има естетика, да има убавина, да има напредок. Што се случи? Кој откажа тендерот, плативме еден куп пенали, отиде сето тоа во Хондурас, па почна да ветуваат дека ќе градат клиника во Карпош,
па излезе дека немаат каде во Карпуш, па тргнаа да кажува дека ќе градат клиника во Визбегово, на крајот излезе дека таму нема 5 грама државно земјиште, 2 метра, 2 на 2 не може да најдат па Не, па најакото е дека милиони, на крајот упорно потенцира Ѓорче, а јас колку што знам, ако не грешам, таа територија кај што требаше да градат дури е близу до Кондово. Значи Ѓорче Петров знаеме сите во своите глави што подразбира за нас Ѓорче Петров, така? До надвојњакот према Геге, она прва околина и да кажеме негде до Санте Плюс или таму меѓу Ѓорче 1 и Ѓорче 2. Натаму веќе ни терминолошки луѓе до него викаат Ѓорче. Овие сакаат да градат на ридот над автопатот, што е одма до Кондово. И са, зошто тоа според мене од старт беше осудено на пропаст и немаше никој да се гради. Ти човече во околината на државна болница, 1000 доктори, уште 2000 медицински персонал, купиле станови, кренале тешки кредити да живеат у центар или у Капиштец. Или на Водно, или во Козле. Да. И са ти илјадници луѓе машинерија што се стационирале во центарот на градот, ти одеднаш ќе им кажеш дека секој ден треба да запалат кола и да одат до Кондово. Второ, ти немаш превоз. Луѓе од провинција доаѓаат со автобус до железничка или со воз и од таму се качуваат на тројка, на 50, на било што, или фаќаат такси за 150-200 денари од државна. Како ти пациенти до цела држава ќе ги пренесиш во Кондово? Да. Така да ние доаѓаме до една фарса каде што правиме нешто само за ине. Знаеш, овој други правил, нема тоа да правиме, наше ги правиме. Кај ги правиме? Па не знам, ама ќе најдеме. Како ќе најдете, човече? Значи, тоа ти е врв на импровизацијата. И праксата низ годините покаже една работа. Дека СДСМ како структура подобро се наоѓа со условно речено преговарање, распродавање, договарање, на тезгарскија, нели, менење страни и сето тоа, како беше она намигнувањето и ќе се договориме, додека ВМРО ДПМН како структура е таа што 90% од тоа што го гледаме во државата го има изградено. И тоа не е мислење. Јас ако карактеризирам што пример во владењето поделени им се, СДСМ има 16-17 години, ВМРО има 14-15 колку вкупно владење, ако ги преброиш како такви. Единствено нешто што во време на СДСМ јас памтам дека се изградило, Пелинце. Да. И Рамстор. Рамстор, да, Бранко Коре, ама тоа е приватна иницијатива. Изгейт. Да, ама види се, тоа се приватни инвестиции, они само го распродаде имотот и на кој начин го спознае. Значи, поранешна железничар ја струшија и букет цвеќарата и цветен пазар и тоа направи. Така да, тоа е веќе распродавање. Значи, големо нешто, тие започна еден куп проекти во своје владење. Ја започна сала Борис Трајковски и остана на 20, на 30%. ВМРО ја изгради. Ја започна обиколница околу Скопје. Остана така. Тргна да градат магистрален пат пред 30 години, Тетово Гостивар. Одеднаш му текна на Бранко 3 ленти, 4 да ги направи и стај бетонски зид. И до ден денес автопат го викаме. Ја не знам автопат каде што се вози со 120 на сат и едната и другата контралента се раздалечени со корито, со бетонски зид. Кој возел по автопат Тетово Гостивар, ако пробал да претекнува, ако кола му доаѓа од спротивна насока, ако не го држи цврсто воланот, тоа е колата. Че ако не го држи цврсто воланот, изврти колата и ќе те фрли. Еве, сум пробал, знам што зборувам. А знаете ли зошто така се направи? Зошто не се направи целосно автопат? Па затоа што надвозниците што ги има меѓу Тетово и Гостивар први ги изградија. Значи прво се изградија надвозниците, тие надвозници се 12 метра, да кажа, 15 метра. И ако понатаму решија да го прават автопат, нели во кога се променија, требаше 8 надвозници да ги струшат. А секој надвозник, пример са, кошта 3-4 милиона евра. И викат, кој што едеме, раздели, стај бетонско зидче и нека пичат, супер, ќе кажеме дека автопат. Иначе тоа беше предвидено како магистрален пат со 3 ленти, нели, во едната страна 2, па малце стеснување, нешто како плетвар, нели, што е на кај Прилеп, така. Во еден правец, нели, водиш на 2 ленти, овој надолу со една и овона. Значи тоа се тие импровизации. Тоа се импровизации на луѓе со менталитет и структура која се навикнати дека прават, ние сме главни, се ќе пројде. Во пракса не проаѓа. Тоа е маката и тоа е проблемот. Алек, ти благодарам. Тука негде завршуваме оваа емисија. Имавме одлична емисија, се надевам дека наскоро пак ќе се видиме. Затоа што си навистина гостин со
огромни широки гледишта и познавања. Диазепам, диапазон. Диазепам. Имаш еден лик што викаше имаш голем, вика диазепам. Имаш голем диазепам. Да. Останете со 98,1 почитувани слушатели, се гледаме утре со Искра Коровешовска, колешката, гости ние Васко Наумовски.